Едниот е Управата за безбедност и контраразнавање и Агенцијата за разнавање да останат така како што се сега. Во рамките на МВР, а Агенцијата за разнавање како посебен орган. Вториот модел е Управата за безбедност и контраразнавање да биде надвор од Министерството за внатрешни работи како владина агенција. И третиот модел е исто така да биде формирана нова агенција која што ќе ги инкорпорира и Управата за безбедност и контраразнавање и Агенцијата за разнавање, значи да се обедини во една агенција и да биде надвор од Министерството за внатрешни работи. Агенцијата за разнавање работи според законот за Агенција за разнавање, полицијата работи со законот за полиција, припадниците на УБК немаат сопствен закон. Работат во рамките на законот за внатрешни работи како еден од структуралните елементи на Министерството за внатрешни работи. Во многу сегменти тоа ни се појавува како хендикеп, неможноста под една капа се и Управата за безбедност и класичниот криминалитет. Треба да се донесе закон за национална безбедност или закон за безбедност на разнавачкиот систем. Понатаму, во рамки на него да се одредат местото и надлежностите на безбедносните субјекти што ќе го сочинуваат. По таа смисла треба да се формира врховно тело под назив Совет за национална безбедност, кое ќе има основната улога да преку своите две подтела, Бирото за координација и Канцеларијата на Советот,